Редовна рубрика во Добро утро Македонија е рубриката за штетните зрачења врз човекот, врз животните и врз растителниот свет, рубрика која што е подготвува колешката Слободанка Бошевска-Ристеска. Да ја погледнеме. Почитувани гледачи, пред неколку четвртоци кога ја почнавме оваа серија за подземните зрачења, космичките зрачења и електросмогот, тргнавме токму од ридот што предмалку го видовте, тоа е таму сме истен стариот град Скупи и тоа е најздравото место во Скопје. Ние сега се наоѓаме во спортската сала Борис Трајковски, практично во спортското радио, да видиме овие простори, ако таму беше здрав просторот, каков е овој овде. Според мерењето на лице место, салата Борис Трајковски е на геопатологија и нормално тука е спортското радио просторите, каде што по извршените интервенции, мерењата и заштитата што се превзема, сега веќе состојбата е сосема друга. Какви зрачења има? Значи, само геопатогени? Во конкретни случаи имаме електросмог, значи од технички извори на зрачење, имаме космички јазли и геопатогени појави. Што тука извршивте мерења, тука каде што се емитува програмата? Значи, за какви зрачења станува збор? Кој тип? Нормално е каде што имаме предаватели, односно техничка опрема, како што е воено радио, представува еден извор на зрачење, како и секој друг извор на технички зрачења, така и радијата и радиопредавателите. И во комбинација со геопатогени, во конкретниот случај, станува збор за поле каде што е комбинирано техничко и геопатогено и кое може да има големи негативни, да речеме, последици по здравјето на вработените. Добро, сега, ако поставиме заштита, би сакала да видите каква ќе биде состојбата, може? Да, тоа сега ќе го направиме веднаш. Електричната компонента од електромагнетното поле е драстично намалена после 5 минути од извршената заштита во просторот. Отпорот кој се јавува во кило-оми при употребата на овај инструмент од геопатолошките промени исто така е анулиран. Тоа ќе рече дека вработените се овде на сигурно. Состојбата во овој работен простор е веќе во нормална состојба. Ви благодарам, а сега да преразговараме со господинот Митев од Спортско радио. Добар ден. Вие сте биле далековид кога сте дошле во овие простори и дека ќе има некои проблеми или од каде ви се информации? Па вака, ние сакавме пред се значи да ги заштитиме нашите вработени овде во спортското радио, по таа цел преземаме мерки значи за заштита на вработените, за здравјето. Сметаме дека овде има огромно зрачење. Меѓу што друго, е нормално? Што е нормално, да, меѓу бидејќи имаме повеќе инструменти овде кои што вршат зрачење и во тој правец, значи во таа насока преземаме мерки за како што кажав заштита на нашите вработени. И мислиме дека успешно извршиме нашата работа. Јас ви честитам за одлуката тоа да го направите. А сега, почитувани гледачи, ние ќе одиме во еден приватен простор, во еден стан, да видиме како е таму. Ова беше деловен простор, во денешната емисија предвидовме да има еден деловен и еден приватен простор. И еве веќе се наоѓаме пред еден стамбен објект каде што има сигурно 40 на станови. Вие извршивте мерења надвор, што каков е теренот? При извршувањето на еден пресек на испред самиот објект откриено е дека еден поголем дел од објектот е на геопатологија, тоа е значи инструментот кога имаме веќе отпор кога се јавува споредбено со
еден друг дел, каде што имаме и безбедна зона. Значи, натаму зградата е на безбедна зона, а наваму е небезбедна. Да, наваму веќе сме се наоѓаме во една геопатогена зона, каде што може би има и комбинација со космички јазли или технички, меѓутоа тоа ќе го видиме на дополнителното испитување, кога ќе го направиме на микролокација, односно во стан. Еве, повелете да влеземе сега во еден стан. Во конкретниот случај, иако геопатологијата не е присутна, постои еден космички јазол, во централниот дел на лежајот, каде што тој космички јазол веќе е направил известно оштетување, односно веќе имаме еден смртен случај од депресија и од други проблеми кои му се јавиле, склероза и така натаму, кој овој јазол се наоѓа точно во пределот на плексус соларис, во тој дел на телото, каде што сметам дека е еден добар дел од причината за појавата на смртност. Ова просторија е безбедна од аспект на геопатогени космички зрачења, што значи дека и техничките зрачења при мерењата покажа дека се во границите на нормалата и во ова просторија тие што биле, што обстојували, што спиеле, се во добра здравствена состојба. И ова просторија е во добра состојба од однос на геопатологија и космички зрачења. Во конкретниот случај за овај стан, значи кобно било што во спалната соба постоел еден Хартманов јазол и токму во пределот на спиењето на лицето кое е починало, и сметам дека причината е токму само таа појава, тој јазол кој бил активен на лежеот каде што спиело тоа лице. Почитувани гледачи, еве минатиот четврток ви покажавме како име на растенијата која ќе се најдат на нездрав простор. Денеска ви покажавме како име на луѓето. А идниот четврток, господин Велковски, се сложувате да видиме како име на животните. Па да, и тие се дел од земната топка, каде што може да претрпуваат штети од геопатогените и космичките зрачења. И трпат. Тоа ќе го видиме следниот четврток. Да. Така, колешката Слободанка Бошевска-Ристевска со својот гостин зборува за штетните зрачења врз луѓето овој пат, но и врз спортистите. Видовме какво е зрачењето кое што го имаат спортските сали во државата.